Почитувани гледачи, добро утро и голем поздрав до сите вас. Останете заедно со нас. Во продолжение ќе зборуваме за една доста интересна тема и ќе ви дадеме одговор на многу прашања кои што можеби досега не сте ги знаеле. Кај нас во Скопје, во Македонија, односно во Скопје, има специализиран хипербаричен центар каде што се наоѓаме токму денеска. За сите вие кои што знаат, веќе знаете за што располага центарот и како работи, но за сите оние кои што можеби не ги пропуштиле претходните прилози или пак можеби воопшто не знаат, останете заедно со нас ќе дознаете многу повеќе. Доколку сакате да се подмладите, затегнете кожата, доколку сте имале некоја операција, па сакате побрзо да се регенерирате и за многу други работи кои што за кои што оваа комора ќе ви помогне, ќе поразговараме со денешниот соговорник, господинот Ристе Балевски. Ристе, многу ми е драго што сме денеска заедно. Јас сум првпат тука, а знам дека колешките мои веќе биле, меѓутоа јас имам толку многу прашања за самиот центар во кој што ќе прашитаме и ќе ги однесеме и нашите гледачи, за што всушност служи овој центар? Кој се може да дојде тука? Добро утро на гледачите. Благодарам што се тука, без разлика секогаш сте добре дојдени. Овој центар, хипербаричен центар, значи хипербарична комора, едноставно значи дишење на чист кислород под зголемен атмосферски притисок. Затоа се вика тоа комора, каде што се влегува и внатре во таа комора се покачува атмосферскиот притисок на притисок поголем од тој на кој што сме сега, значи би му дошло како да одиме на нуркање. До 2,5 атмосфери, значи како 15 метри длабина. Заради тој покачен атмосферски притисок во кој што се наоѓаме во комората, при дишење на тој 100%-тен кислород, се раствара во дополнително во крвната плазма, за да може да добиеме едно 20 пати зголемена доза на кислород заради во услови на зголемен притисок. Тоа значи дека нема ништо повеќе од чистиот воздух, кој што ние во Скопје многу малку го имаме и кај нас во државата. Меѓутоа, кажете ми, кој се може да дојде тука? Дали треба да имаме некоја повреда или пак може би сакаме да се дојдеме чисто превентивно? Така, може да дојде секој, нормално. Тоа што чистиот воздух има нели 21% кислород, нормално, со начинот на живот тука, со стресот, нормално загадениот воздух и слично, тоа не е доволно за нас, за нашето тело излезе од таа хипоксија во која што сите се наоѓаме. Тука може да дојде во принцип секој, немаме контраиндикации, немаме несакани ефекти, значи од кислород може само подобро да биде. Пред се, секоја состојба која што ни бара да имаме зголемена доза на кислород, да ја дадеме таа доза, за да се направат третмани, за да се направи перманентна промена. Без разлика дали е тоа повреда, дали е тоа за регенерација, било каква на кожа, рана, кај диабетичери нормално, дали ќе е губење на вид, губење на слух, зуење во ушите и слично, секаде каде што таа состојба ни бара зголемена доза на кислород, оно што каде кислород може да помогне, значи каде што има хипоксија. Тука секој може да дојде за да се помогне нормално, мултидисциплинарно, да се интервенира за да побрзо се реши било каков проблем. Така, тоа значи дека влегуваме во комората, сега објаснете ми малку тоа што јас не знам, мислам после ќе влеземе да видиме како изгледа целиот тој третман. Се влегува во комора и има како, колку време се стои? Се влегува во комората, комората е за тројца, меѓутоа индивидуално веќе ја користиме од кога си почна пандемијата навака. Третманот трае, најкраткиот третман трае 60 минути, има 75 минути, 90, 120 минути, се во зависност од состојбата. Секоја состојба ни налага каков протокол ние треба да, кон каков протокол треба се придржуваме, за да нормално тие протоколи се светски изготвени протоколи, не сме ние ништо измислиле, се работат истите за секоја состојба, точно знаеме каков протокол треба да се изработи, колкав треба да биде атмосферскиот притисок на кој што треба да стоите во комората и колку долго треба да трае третманот и нормално колку третмани треба да се направат. Значи се влегува во комората, најкратко 60 минути, ставаме маска, низ која што доаѓа 100% кислород и во зависност од протоколот се покачува атмосферскиот притисок во комората, значи се компримира со воздух таа хипербарична комора, затоа се вика така. И потоа се стои на тој притисок одредено време, колку што е протоколот, потоа и се направиме декомпресија, значи се враќаме на
површина, што би се рекло. Слушам дете дека има тука, тоа значи дека е дозволено и за деца, мислам се препорачува. Да, апсолутно е, апсолутно е дозволено, нормално имаме различни дечиња, за нив е поразличен протокол, тоа има на понизок притисок, заедно се влегува со родител, со старател, нормално, не сме само да си биде детенцето внатре, одиме према него, колку треба да биде притисокот, колку треба да биде долг третманот, во зависност нормално за што се тука. И правиме се за на тоа детенце да му направиме да му биде тука како дома, буквално, да се чувствува како да си доаѓа во градинка, да си игра внатре, да го помине тој процес многу едноставно и лесно. Так. Кажете ми, кој најчесто доаѓа, вака помладите или повозрастите? Па нема некое правило, сме имале и бебиња, сме имали 100 годишни пациенти, така да нема некое правило. Во главно, кај нас тука најчесто имаме како последица од диабетот. Ага. Луѓе кои што имаат или како последица на диабетот рани, диабетски стопала, нели постоперативно или пред да се види до каде може да се спаси ако има рана, ако нема, дали треба да се интервенира хирушки или слично. Тоа се нормално се прави мултидисциплинарно. Секогаш треба тие луѓе да се консултираат со лекарот што води нивната диагноза, за да се види колку може и како може да се помогне од сите страни нормално да се интервенира. Кажете ми, дали вашата кожа на лицето се должи на комората? Апсолутно. Тоа што знаеме, што си значи воздух, нели? И посебно чист воздух. Еве знаеме и на планина која кидеме колку се како препородени сме, а па можам да замислам што се случува од комората која ќе излеземе. Знаете како, овај во сите болници и секаде низ светот каде што имаат комори, оваа тема е некако не сакаат да зборуваат лекарите кои што работат во хипербаричните комори заради тоа што тогаш ќе се занемари тоа останатото што го прави оваа голема наука која што се користи. Меѓутоа, непобитен факт е дека која ќе се користи од козметички причини нормално, подмладува, ја затегнува кожата, дава сјај и кај сите луѓе кои што доаѓаат тука, значи гледаме веќе и да се третира нешто друго, гледаме дека лицето се измазнува, пошто не се третира ништо локално, се генерално. Так. И се измазнува лицето, се дава младешки изглед на кожата, нормално заради кислородот. И може и за тоа да се користи, нормално дека може. Јас не одбивам да зборам за тоа. Так. Обвинато од внатре како ви кажа, така, од внатре доаѓа и за разлика од сите работи што ја користиме за да изгледаме помладо, нели, така, посвежо, тука и ќе се чувствуваме така, заради тоа што кожата секогаш се третира од внатре, а никогаш од надвор. Значи од внатре, ако сме здрави и витални и ни е богата кожата со кислород, значи исхранета од внатре, тогаш така и ќе изгледа надвор. Немаме потреба да користиме други хемии. Ова не е хемија, тоа си е чист кислород. Да. Нешто треба да дојдам да пробам сега, вака се го кажавте, ама додека не пробаме не можеме да знаеме. Така е, така е. Тука сме ние за сите отворени. Може слободно сите да се јават, да не сконтактираат. Секи им објасниме било за што се работи, ќе кажеме до каде, колку и како може да помогне хипербаричната оксигенација во било која состојба и патологија, значи секој може да се јави и да се информира да се до каде може да ова да помогне и како може да помогне. Ви благодарам многу за овој разговор. Се надевам дека ќе има многу луѓе кои што ете ќе влезат, ќе пробаат и ќе ги почувствуваат бенефитите на комората, па после ќе бидат ваши редовни пациенти. Така е, да. Јас се надевам така, мислам долго сме тука, веќе ова ни е 12-та година, така да сепак мислам дека веќе почнавме да се имплементираме во конвенционалната медицина, бидејќи хипербарична медицина е нераскинлива гранка од целиот тој процес на третирање на различни состојби. Ви благодарам многу. Почитувани гледачи, јас ќе влезам, па ќе ви кажам, ќе ви споделам искусии и импресии како сум поминала. Вие кои што сте биле веќе тука, веќе точно знаете за што зборувавме сега, а вие кои не сте биле, јас од срце ви препорачувам да дојдете и чисто да направите нешто добро за вас. Останете на канал.